Со прирачник за поддршка и помош за компаниите, ресорното министерство ќе го решава проблемот на градежниците при изготовка на договорите за градба во услови кога цените на градежните материјали секојдневно се менуваат, најави денеска министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Секој договор некаде се предвидени такви можности, некаде можеби и не се, но важно е секој договор да се разгледа и доколку има можност да се пристапи помеѓу договорниот орган и изведувачите да се најде решение заради овие ценовни шокови. Секако има и еден прирачник кој што Бирото за јавни набавки веќе го има изработено и го има објавено на веб страната за поддршка и помош на сите оние институции и компании кои што имаат вакви состојби, вакви проблеми. Во меѓувреме, во Министерството се изнаоѓаат потребните решенија на локалното население долж експресниот пат Штип-Кочани, каде трасата им ги прекинала врските до нивните земјоделски парцели, а за кои неодамна со мирен протест за овој проблем се произнесоа мештаните од кочанското село Тркање. Нашите насоки и до надзорниот инженер и до сите учесници во изградбата е да бидат крајно внимателни во однос на околните ниви и земјоделски површини кои што се наоѓаат лево и десно од самиот пат, за да не направиме штета на земјоделските површини и заради тоа и крајно внимателно во моментот се работат градежните работи. Конкретно, ќе ги разгледаме сите прашања и проблеми, како што и досега сме ги разгледале, доколку има можност, секако ќе реагираме. Во меѓувреме, интензивно се работи за изнаоѓање на трајно решение за отстранување на појавата од одрони на главните сообраќајни магистрали во земјата, со квалитетни и издржани студии, во чиј дел од нивната изготовка се вклучени и универзитетски експерти, појасни министерот.